понатаму најавуваат некаква инвестиција со што во енергетиката, со што наводно ќе се обезбедила стабилна енергија, изворна енергија во земјава, а тоа беше една инвестиција за ветерници, целосно приватна, која што не знаеме каков ќе биде воопшто договорот со државата, дали ќе имаме право ние на откуп на таа струја, и тоа воопшто не е базна енергија. Тоа е енергија на која што не може да се смета цело време. Единствено нешто што во овој момент се случува, се огромните трошоци, да. Огромните трошоци за купување на струја од берзата, поради тоа што нашите капацитети во РЕК Битола воопшто овие месеци не работат. Огромен е трошокот кој што граѓаните овие месец и пол ги плаќаат за да се задоволат потребите на струја, заради тоа што не може владата да го изменаџира соодветно процесот на работа на РЕК Битола.